Република Северна Македонија доби нова влада. Зоран Заев синоќа пред полноќ ја доби поддршката за втор мандат како премиер, овој пат со влада составена од неговата коалиција Можеме, ДУИ и ДПА. Со 62 гласа за и 51 против во собранието синоќа пред полноќ беше избрана новата влада. Опозицијата во овој парламентарен состав брои 58 пратеници, од кои 44 на ВМРО-ДПМНЕ, 12 на коалицијата Алијансата на Албанците и Алтернатива и два на Левица. Прв приоритет на новиот владин состав ќе биде продолжување на антикризните мерки за уште поголема помош за граѓаните и економијата. Надминувањето на последиците од корона кризата и враќање на претходната стапка на економски раст ќе биде во фокусот на работата на владата. Со изборот на владата го комплетираме системот на ефикасни и силни институции и со полн капацитет и легитимитет кои ефикасно ќе работат во надминување на последиците и предизвиците. Заев најави дека претстои стабилен политички период, одлучна и бескомпромисна борба против сивата економија, криминалот и корупцијата. Реализацијата на програмските определби во соодветни ресори им е доверена на професионални и отчетни кадри, чија одговорност пред мене, но многу повеќе пред вас, граѓаните, ќе биде да ги испорачаат резултатите. Исто така, Зоран Заев ја повика опозицијата на соработка.